Не сте во право, бидејќи кога ги видите добро сите структурни податоци во буџетот, едноставно не е така како што говорите и најверојатно така ќе продолжите во наредните 4 дена, да докажувате дека општините ќе земат повеќе пари, а навистина нема да земат повеќе пари, бидејќи прво се кратат средствата за изградба на градинки, второ видете во Министерство за транспорт и врски се кратат сите средства за водоводи, канализации и за капитални дотации до општините. Проверете кај Бирото за регионален развој, таму се кратат средствата, а единствени две ставки што се покачуваат и за кои што ви кажале дека можете да говорите, се оние зголемен процентот од данокот, нешто што го донесовме заедно во овој мандат, и зголемените дотации кои што треба да завршат наменски, дали кај образованието или кај социјалата. Значи не постои никакво друго подобрување на исплаќањето од страна на централната власт кон општините. Јас жалам што е така, но исто така сакам да изразам жалење за цело време се слушам, тука се зборува за капитални инвестиции, волку биле сумите, толку биле сумите. Практично џабе можеме ние да се ставиме и 3 билиарди да бидат сумите, кога нема да се реализираат. Практично е невозможно со оваа влада да се остави нешто кое што граѓани веќе го помнат. Добро е што ова ви е 7ми буџет и најверојатно по она кое што го кажуваат граѓаните по расположението во општеството, наредната година повеќе нема да бидете дел од владеачката коалиција и тогаш ќе сватите дека 7 години поминале, толку пари се истрошиле и дека ништо не е оставено за граѓаните за да се сеќаваат по нешто дека е добро и дека со нивните пари го финансирале и останало. Дали има некој автопат кој што е завршен? Нема. Дали има некоја брана која што е завршена? Нема. Има ли нов театар? Има ли некое ново училиште? Има ли некој нов објект за гордост, за национална гордост? Не постои такво нешто. И сега сосема е нормално ние тука да зборуваме дека 7 година поред над 30 милиарди евра се потрошија, а практично чувството кај граѓаните дека нешто се создало за тие пари отсуствува. Тоа може да е субјективно затоа што јас сум дел од опозицијата, ама вака гледајќи 10 дена на комисиската расправа, сега уште 5 на парламентот, помножено со 4 колку што сум пратеник и сите ребаланси кои што сме ги работеле тука, јас лично немам чувство или дека некој мене ме убедил дека да нешто ново се изградило, останало кај граѓаните и таму биле потрошени народните пари. Практично проблемот, ако веќе идеме еден чекор понатаму, е тој, затоа што и овие пари ќе се потрошат така како што се трошеа и сите оние буџети претходно. Ќе направиме нови богаташи, медиумите кои што се истражувачки, кои што се независни, ќе ги вадат скандали, тие луѓе кои што се богати ќе станат уште побогати, ќе се чувствуваат недопрени од раката на правдата, а граѓаните сепак ќе треба да ги трпат нефункционалностите на овој систем. Да умираат во здравството, да немаат учебници во образованието, практично со една реченица жал ми е, но јас морам да ги разочарам граѓаните дека со овој буџет нема да добијат ништо повеќе од тоа што не го добивале изминативе 6 години. Благодарам. Контрреплика, Драгица